Комплетирањето на инфраструктурата не е приоритет број 1 само за жителите на село Лески, туку и за локалната власт која во изминатите неколку години континуирано прави напори за трајно решавање на повеќе проблеми кои со децении го тиштат локалното население. Селото е приоритет и заради солидната бројка на жители кои се верни на родното огниште, имиграцијата тука уште не зема замав. Градењето на канализационната мрежа се реализира етапно. Лани беа реконструирани 325 метри на улицата која беше асфалтирана во истата должина, а сега Обштината Виница со изградба на канализација продолжува од другата страна на така наречениот Лесковски дол. Ланската година се направи канализација од 460 метри, а сега се продолжува уште со 325 метри и после тоа завршување тендерот продолжува за уште 1700 метри во должина приклучување кон градската канализација на Обштина Виница. Меѓутоа, она што останува како обврска на Обштина Виница е трајно решавање на проблемот со водоснабдувањето на селото. Благата зима најавува нови рестрикции во најжешките денови. Жителите со цврсто убедување дека приклучувањето на градскиот водовод е единственото решение за нив. Приоритет на селото е да се доработи канализацијата и да се приклучиме кон градскиот водовод на Виница. Приклучувањето на градскиот водовод е зацртано во годишната програма на одделението за урбанизам при Општина Виница и секако во буџетот на општината. За изградбата на новата линија канализациона мрежа во село Лески се потрошени 425.000 денари општински средства.